Пробеј Штип се подготвува за Денот на рударите и празникот на општината. Одбележувањето годинава започнува во петок на 26 август. Со свечена седница на Советот на општина Пробиштип, пошто ќе продолжиме со отворање на Лесновската ликовна колонија, а во текот на попладневните и вечерните часови имаме во сите три дена повеќе финалиња во спортските натпревари, во тенис, во кошарка, во одбојка и во фудбал, кои што ќе бидат завршни манифестации на повеќедневната активност на спортски план која што ја има во општина Пробиштип. Главната манифестација е предвидена токму на празникот Голема Богородица. Концертот на групата Синтезис и на Елена Ристевска, кои што ќе бидат на градскиот плоштад со почеток во 20 часот, и сигурен сум дека со овие манифестации достојно ќе биде одбележан празникот на рударите во нашата општина. Освен општината, празникот на рударите со свеченост ќе го одбележи и новиот концесионер на Добрево и Тораница, бугарската компанија Минстрој. Најавено е символично одбележување на почетокот со работа на рудникот за олово и цинк во Пробиштип.